Мора да се стави крај на нехигиената и ризикот кој доаѓа со дивите продавачи на штипските тротоари и гневни се гледачи на телевизија Стар. Во прилог испраќаат слика како на местото каде се продаваат земјоделски производи некој врши нужда. Ова е навистина под секоја критика и е многу повеќе од содржина за рубриката «Има ли смисла?».